Празнувањето на Меѓународниот ден на трудот 1 мај, синоќа во Тетово беше зголемено со свечено отворање на најголемиот трговски центар во Западна Македонија, Палма Мол. Празнувањето започна со мощна интересна културно-уметничка програма, а така и заврши. Овој во Тетово најнов трговски објект се наоѓа на оддалеченост од околу 1 километар од градот и е изграден и опремен според светски стандарди и критериуми. Вработува околу 500 работници, што представува нов и дополнителен придонес во настојувањата за намалување на невработеноста на младите во Тетово и Тетовско. Новиот трговски центар Палма Мол најде на големо интересирање кај граѓаните кои масовно присуствува на синочешното свечено отворање. Присуствува и представници од владата на Македонија, од одделни политички партии, министри, бизнисмени од Тетово и од други места на Република Македонија, како и од странство. Свечеността ја отвори водителката Анита Лјатифи, а потоа имаше и пригодни обраќања за улогата и значењето, како и за основните карактеристики на овој најнов трговски гигант. Пријатели, почитувани соработници, сакам да кажам дека денешниот ден е посебен за мене, за моето семејство и за моите соработници. Денес е посебен ден, се надевам и за вас и за сите вас, пошто се отварат вратите на Палма Мол. Сакам заедно да се радуваме и да живееме со него. Поради тоа ви благодарам на сите за поддршката, присуството и разбирањето. Секогаш представува задоволство, особено за некој што се бави со економија, да присуствува на отварање на нов објект, особено ако се работи за објект со овакви грандиозни димензии како овој. Ние во владата, значи во еден поголем временски период, се залагаме многу повеќе за промовирање на домашните отколку за странските инвестиции, иако некогаш во јавноста тоа не се добива како тако печат. Чеверија. Се осврна на краткиот историјат на нивниот бизнис развој од едно мало продавниче во средината на Тетово до овој капитален гигант како што е вечерва, во кој што ќе влеземе ние вечерва Палма Мол. Во културно-забавниот дел од свеченоста кај присутните мощне големо интересирање предизвикаа популярните талентирани млади музички звезди Сара Мейс и Аделина Таири, кои воедно се и заштитни лица на кампањата на трговскиот центар Палма Мол. И двете млади интерпретаторки за телевизија КИС по настапот изјавија. Фала, поздрав за сите гледачи за телевизијата КИС. Те поздравувам многу, Аделина, и беше многу чест што бев дел од оваа кампања и верувам дека имам лесна нога, па ќе се обшири уште повеќе. Какви се вашите планови? Дали повторно планирате да дојдете во Тетово затоа што гледачите очекуваат повторна среќа? Сигурно дека ќе дојдам токму тука во Палма Мол и ќе дојам и ќе ве посетам и вас со телевизија. Супер, можеме да кажам дека беше навистина убаво да се секој пат кога се пее пред убава публика, односно пред луѓе кои што ти возвраќаат на љубовта која што ми ја даваше, е чест и задоволство да се пее пред таква публика, така да можам да кажам дека беше супер на сцената, супер беше чувството и супер беше во Тетово и ми е драго поради тоа што се случуваше. Исто така сакам да поздравам КИС телевизија и сите гледачи нестапа.
Свечеността продолжи со заеднички пригоден коктел во угостителскиот дел од овој современ трговски центар.